ореол на современата македонска литература, чии корени може да се врзат многу наназад. Од нашата македонска преродба со Миладиновци, Прличев, но најмногу со делото на Марко Цепенков, со неговите народни приказни. Чинго ги пишува своите раскази, Пасквелија, Нова Пасквелија и романот Големата вода во едни клучни моменти на социалистичкиот развој на тогашна Југославија, кај што дава една прецизна критика, еден прецизен однос кон она што се случува и кои се аномалиите на тој систем. Велгоште е едно од оние 8 села кои што се наоѓаат на регионот на планината Галечица. Топонимијата Пасквелија, што ја користи Чинго, е всушност Велгошти. Пасквелија е средновековен расказ Пасквел, во кој што има иронично сатирични содржини. Значи, отука Чинго го зел и топонимот Пасквелија. На деца да секој им кажувам, јас Големата вода сум ја читал 15-16 пати, не како роман, како поема. Значи, регионалниот однос, што значи Големата вода и Чинго во пошироки рамки.